Во рамките на проектот за меѓуетничка интеграција, а по повод верскиот празник Ѓорѓовден, учениците и наставниците од Основното училиште „Кирил и Методи“ го посетија селото Црквино. Учениците имаа можност да ја посетат и една од најстарите цркви во земјава, црквата „Свети Ѓоргија“, која го носи името на утрешната слава. Ѓорѓовден е слава на селото. Мештаните, иако поголем број се од муслиманска вероисповест, сепак го прославуваат овој празник. Во моментот овде каде што се наоѓаме во една од најстарите цркви во нашата држава, црквата „Свети Ѓоргија“, која што и ја носи утрешната слава. Имаме за цел ова да го продолжиме традиционално, црквата да ја одржуваме, бидејќи веќе подолг временски период, иако овде не живее македонско население, нашите пријатели од село Црквино црквата ја одржуваат, не оставија да ја запустат, ниту во најмала рака, нели, да ја срушат или далеку нешто од тоа, значи, ја одржуваат и овој пат се решивме и да преземеме во свои раце, да ја реконструираме колку што може, да подариме некоја икона, да доаѓаме за празници и да го продолжиме со животот со овие луѓе. И муслиманите и христијаните од ова село го прославуваат Ѓурѓовден. Мештаните велат дека оваа слава им е оставена како аманет од нивните предци. Во последните неколку години, бошњаците кои се жители на ова село, оваа слава ја преименувале во средба на бошњаците. Ова е традиционален празник, уште нашите стари кога се доселиле тука, бидејќи во селото постоела црква која што се викала „Свети Ѓоргија“, била селска слава и со времето, а и ние бошњаците исто го славиме Ѓурѓовден, во тоа време заеднички сме го славеле. Меѓутоа, сега во последно време ние го преименувавме во средби на бошњаците, кои претежно се одржува во Оризари. Меѓутоа и дел таму, дел тука. Би сакал да се заблагодарам пред се на директоркава и на сите вработени во училиштето „Кирил и Методи“, „Свети Кирил и Методи“, за оваа посета и мислам дека ова стварно добра работа. Ја посетивме и џамијава и црквата, децава се дружеа, мислам дека ова е еден позитивен тренд и кој ќе се продолжи понатаму. Покрај посетата на црквата „Свети Ѓоргија“, учениците имаа можност да ја посетат и џамијата, како и да ги посетат учениците од подрачното училиште. Во чест на утрешниот празник Ѓурѓовден, домаќинките од Црквино ги подготвиле традиционалните јадења на бошњаците, додека пак наставничкиот кадар од училиштето „Свети Кирил и Методи“ традиционалните јадења на македонците.